Македонските граѓани в недела ја имаат шансата со поддршка за ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија на Зоран Заев да му нанесат историски пораз и да му упатат голема порака дека тој нема да биде премиер на Македонија. Ваква порака упати вечерва лидерот на ВМРО-ДПМНЕ и носител на кандидатската листа на Коалицијата за подобра Македонија во изборната единица 4 Никола Груевски на предизборните митинзи во скопските општини Газибаба, Бутел и Шуто Оризари. Груевски потенцира дека со ВМРО-ДПМНЕ народот има јасна програма. Народот не сака човек кој многу лаже и кој сака да се коцка со државните интереси и се здружува со странски структури кои сакаат да ја разнебитат Македонија. Ги потцени граѓаните на Македонија. Ги потцени и Македонците, ги потцени и Албанците. Ги потцени сите со своите игри, со своите соработки со различни разузнавачки и криминални структури. Сакајќи сите да ги излаже, на крајот сам себе ќе се излаже и на крајот во недела народот ќе му направи еден голем пораз и една голема порака дека не сакаат таков човек за премиер на Македонија. Денеска имаме демократија и овие одлуки се носат на изборните денови, рече Груевски. Тој го повика народот недела да ја докаже моќта и да не дозволи еден човек да ја уништи државата. Во недела ќе победат Македонците, Албанците, Турците, Ромите, Власите, Бошњаците. Напомена дека 11 и пол години Заев е властодржец во Струмица и дека во таа општина на сите им е дојдено преку глава, зашто тој постојано ги рекетирал. На митингот се обрати и носителот на кандидатската листа во изборната единица 2, Никола Тодоров, кој потенцира дека се останати уште два дена до крајот на кризата. 2 години една група на платеници, дебело платени со странски пари, работеа и се бореа да ја срушат не само македонската влада, туку и македонската држава. Се кријат зад маски и работат по туѓо сценарио. И за секоја изведба, за секој перформанс кој што ќе го направат, се дебело платени. Во име на Републиканската партија на Франција, на митингот во Бутел се обрати Мишел Воасин, кој присуствува на покана на лидерот на ВМРО-ДПМНЕ.